Фудбалерите на Осогово во првиот пролетен натпревар пред своите гледачи со жестока борба ја совладаа екипата на Карбинци со резултатот 5:0. Во првите 60-тина минути жетварите одиграа натпревар без амбиции, со неповрзани акции и една единствена полуприлика за постигнување на погодок. Но во второто полувреме дојде до смена на ситуацијата. Гостите од водството на Осогово играа мошне добро, но на својата половина, а кога заморот ги стигна, почнаа да грешат, што го искористија искусните играчи на жолто-сините, кои за 20-тина минути постигнаа пет голови, што на крајот се покажа како и реален резултат. Сличен исход имаше и натпреварот помеѓу Виничка Слога и Јака од Радовиш, кој заврши со резултатот 4:1. Со овој резултат Слога 34 ја постигна својата победа во пролетниот дел од сезоната. Резултатите од 15-тото коло го имаат следниот исход: Осогово Карбинци 5:0, Плачковица Слога 1934 1:4, Астибо Баби 1:1, Рудар Чешиново 2:3, Беласица Работник 7:0, Тркање Каменица Саса 1:1, Брегалница Голак Напредок Здравје 3:1.